Пред точно 4 години на денешен ден Македонија ги прифати сите бугарски услови уценувања, односно прифати тие да бидат услови на европскиот пат на Македонија. Под покровителство на тогашниот премиер Димитар Ковачевски и неговиот тогашен колега од Бугарија Кирил Петков, а со подписите на тогашните министри Бујар Османи и Теодора Генчовска, Македонија го прифати францускиот предлог со кој идентитетските, историските и прашањата за македонскиот јазик кои што Бугарија ги негира стана услов на европскиот пат и на Македонија. Околу тоа што Македонија добија, што Македонија загуби при потпишувањето на овој француски предлог кој што стана дел од преговарачката рамка на Македонија, во овие вести разговараме со поранешниот амбасадор Ристо Никовски. Добар вечер, господин Никовски, ви благодарам што прифативте гостување во вестите на Алфа телевизија. Ова е моје задоволство. Да почнеме со кратко прашање. Дали Македонија доби, дали Македонија загуби, колку доби или колку загуби со тоа што го прифати францускиот предлог? Видите, тие денови, отприлike од 30 јуни 2022 година, па до некаде 19 јули, кога беше одржана првата меѓувладина конференција меѓу Македонија и Европската Унија, се историски катастрофален период за нас, период на невидени грешки, непоправливи грешки, разбирате, меѓутоа нема безизлезни ситуации. Така да се зборува дека нешто сме добиле апсолутно надвор од умот, тогаш Македонија беше фрлена на ѓубришчето до историјата и се уште сме тамо некаде доколку не се преземат и радикални и итни чекори да излеземе од ќиосокот во кој се наоѓаме. Знаете, тогаш нашата тогашна власт, предавничка, капитулантска власт, прифати де факто една преговарачка рамка која е апсолутно неприфатлива, со која Македонија никогаш нема да стане членка на Европската Унија и де факто прифати да преговара за нашето членство во Унијата со Софија. Каде води тоа не треба се објаснува. Така да се што се случуваше во тие 20 дена, од начинот на кој тој така наречен француски предлог, тој е договор, ви убаво кажавте, тој е договор меѓу Ковачевски и Петков, така да денеска Македонија е доведена во една ситуација, во еден на работа од еден амбис, тежок амбис, и ако велам сегашната власт не превземе радикални чекори да излеземе од ќорсокакот, мислам дека лошо ни се пишува. Добро, знаеме што прифатија Ковачевски, тогаш и Османи. Македонската историја, македонскиот идентитет, македонскиот јазик се сега негирани од Бугарија и бараат ние да го признаеме тоа. Гледаме дека македонската власт во моментов има цврст став дека уставни измени под овие околности без загарантиран крај за мирни преговори на европскиот пат нема да има уставни измени. Што треба се промени во начинот, односно во овој француски предлог и протоколите кои што Македонија ги прифати во таа 2022 година? Видите, прво велам, самиот ултиматум да го менуваме уставот произлегува од вториот протокол. Вториот протокол е апсолутно нелегален, бидејќи тој представува нов договор де факто со Бугарија, и во самиот договор за непријателство од 2017 година пишува член 13. Ако има било каков амандман, било каков анекс за договор, мора да оди на ратификација. Бугарското собрание нема никогаш да подпише, да прифати ратификација на наше членство, ако не прифатиме дека сме бугари пород, ако не прифатиме дека нашиот јазик е дијалект на бугарскиот, ако не прифатиме дека историјата е заедничка, значи бугарска. Значи, ние сме во една ситуација која, ако не ја промениме, треба да бидеме свесни дека нема Европска Унија, Бугарија нема никогаш да не пушти. Значи, тоа треба да го расчистиме, а патот за тоа, излезот од тоа е прво подхитно да се откаже вториот протокол. Власта направи извонреден потек со тоа што ја промени реториката, престана да голтак недли, престана да прифаќа и да молчи кога не плукаат и не игнорираат, меѓутоа сега потребна акција. А таа акција мора да започне со вториот протокол, кој е апсолутно нелегален и треба на Брисел да ми се каже. Вториот протокол е целосно нелегален. Според член 13 од договор за непријателство, тој е врз основа на член 12 од договор за непријателство, според член 13 нов анекс и било што мора да биде ратификуван. Ој не ратификуван. Значи е нелегален, значи е неважечки. Топката кај нас, сите шанси се на наша страна, а бидејќи Европската Унија уште долго нема се шири, имаме време за било какви потези, за било какви расчистувања и за било какво отварање на перспективите и на оваа држава и на овој народ. Власта е на потек и јас мислам дека ќе најдат сили и храброст и ако сакате и капацитети да трнат во таа насока.
Ви благодарам, господин Никовски. Ми беше задоволство. Тоа беше разговорот со пранешниот амбасадор Христо Никовски околу она кое што Македонија го доби или загуби со францускиот предлог кој што го прифатија власта предводена од СДСМ и ДУИ пред